Драги внуки, драги ќерки, драги кумо, драги гости, колеги од работа. Чест ми е што се собравме во овој ден, ден кој е три во едно, ден прво на Светска здравствена организација, ден кога е забременела Богородица, Благовестие, и тоа е мој роден ден и имен ден. Така да три во едно, а имам и три грации до мене, кои ми посебно прават задоволство, што не пратеше во ова убаво здружение со многу убави луѓе. Тоа не ни е прв, верувам дека нема да ни е последен ден да се дружиме, последен пат. Ние веќе станавме едно семејство, сите сме во здравството и сме во служба во здравството, односно во служба кога им сме најпотребни на луѓето. Дозволете уште еднаш да се заблагодарам и воедно да ви упатам да што повеќе работиме, а помалку да лечиме, повеќе да се дружиме како здрави. Кина воведе модел на здравство, не ги плаќа по она преглед, него што помалку прегледи, повеќе плата. Така да и ние, овој Барашевски крај, пошто јас последните денови сакам да ги посетам тука, така да со овој колектив што го гледам, сум соработувал, бидејќи и пензионери имаме тука, нема да се увредат, оти јас сум меѓу нив, и актуелно има и повеќе да се ангажираме, бидејќи, верувајте ме, здравството веќе нема кадар. И дајте и ние заеднички да се задолжиме, да се заложиме што повеќе постоечкиот кадар да го ангажираме, да бидат во служба на нашите пациенти. Посебно сакам да нагласам дека ова дружење нема да е последно. Јас се осеќам како малишевец и многу ми е драго кога малишевци. Јас сум цел свет прошетал, да не испадне ова фалење, ама најубаво ми е дружењето со овој крај, со овие, како да кажам, претставници на народот, на здравството. Дозволете да ви упатам уште еднаш честитка по повод овој празник и да се осеќате подобро, а сега да, не знам како е протоколот, да се уклучиме и на протоколот. Оти има и протокол тука. Да ве поздравам од името на Вовен дом Берово, да ги поздравам сите здравствени работници, да ви ги честитам денешниов ден. А на господинот Благој Механџиски, еден скромен поклон за укажаната доверба и соработка со овие 365 дена или една година со Вовен дом Берово, што ова е од нас. А за неговата големина и за неговата хуманост имам уште едно изненадување. Ова е еден поклон од еден пациент на кој што тој му помогнал и во знак на благодарност тоа е изработено од нивните раце и ја чувал ова вино некогаш дадено од него, од винарија Озар, и таа фамилија сака да му го подари ова, а сака да остане анонимна. Јас имам многу на кои сум помогнал и кои сакаат да бидат анонимни. Али повеќе сакам да знам дека кога го правев зегин, тој човек го нема тука. Не е важно. И првата песна. Кога беше најтешко, го ствари сега, ама беше со мене, сега нема. Лесно е сега да бидеме и деца на зегин, и пријатели на зегин и се. Затоа, луѓе, да ги пазиме спомените од тие што заслужуваат, да не ги заборавиме. Уште еден ден, бидејќи тој ден, Светскиот ден на здравство, точно е посветен на, како да речем, на хуманата акција, на хуманите последици што ги даваме ние здравствените работници. Уште еднаш, среќен ден, убави празници и убаво да се осеќате.